Јас имам едно многу едноставно прашање за сите тие кои биле и се за да се укине Пржинска влада. Дали денеска, кога ние зборуваме, имаме помалку политизирано правосудство? Не. Дали денеска имаме повеќе демократија и повеќе слобода за да се изразуваат граѓаните? Мислам дека не. Дали ние денеска немаме случај кога гласачите се купуваат, подкупуваат, уплашуваат, уценуваат и така натаму? И уште пострашно е работата, бидејќи, знаете што, за жал, ние веќе пред неколку месеци имавме избори. Униформисана полиција шета од куќи до куќи и плаќа гласови за партиите кои се на власт, нели? И затоа тврдиме дека целта на Пржинскиот договор и на Пржинската влада не е постигната. А тоа се случуваше сега за локални избори, бидејќи немаме таков механизам.